Скандал со перење пари и злоупотреба на службена положба ја тресе Фудбалската федерација на Македонија. Главната сметководителка на федерацијата Олгица Младеновска се сомничи дека со години допишувала нули на фактурите за да добие поголема сума пари од ФИФА и УЕФА, водела двојно книговодство, шурувала со фирми кои пружеле различни услуги на ФФМ со кои го делела ќарот и само во последните 2 години го оштетила буџетот на федерацијата за повеќе од 1 милион евра. Вработени во федерацијата заедно велат дека Младеновска водела луксузен живот на сметка на ФФМ. Доаѓала на работа со чевли од 1000 евра, со чанти кои чинат неколку нејзини официјални плати со скапи парфеми. Кога правеше слави дома имаше послуга, луксус се гледаше на сите страни. Таа вози Lexus, незиниот сопруг Hyundai, а за синот кој патем студира во Италија купи Мини Купер. За матурската на синот Северина пееше на видеобим. 3 пати годишно одеше на одмор, и тоа секогаш на скапи места кои со нашите плати е невозможно да се посетат. Иако со години Младеновска водела луксузен живот, од федерацијата се посомнивале во неа лани во октомври. Поднале кривична пријава против неа и против непознати лица за кои претпоставуваат дека и помагале. Младеновска истиот месец прво била суспендирана, а потоа и избркана од ФФМ, каде што работела околу 3 децении. Молчале за скандалот со месеци, оти сметале дека ако ја информираат јавноста, ќе и наштетат на истрагата. Тоа се случи на 9 октомври 2019 година. Следниот ден, на 10 октомври, за нас лесен за паметење, бидејќи имавме фудбалски надпревар против Словенија, поднесовме кривична пријава во јавното обвинителство. Се терети за злоупотреба на службената положба и овластување, за перење пари и други приноси, отказниво дело и измама во службата. Тоа е начинот на кој што ФФМ одговори откако утврди сомнение за незината работа. Првично суспендирана од работа, кратко потоа отказно решение. Фудбалската федерација на Македонија како непрофитна организација работи со пари кои главно ги добива од Светската и од Европската фудбалска федерација, ФИФА и УЕФА. Од ФФМ велат дека двете организации се известени за сомневањата за проневера на парите наменети за фудбал. Веднаш е пријавено и во Европската и во Светската фудбалска асоциација, уште повеќе што председателот на Фудбалската федерација на Македонија имаше и состанок со првите луѓе на УЕФА и ФИФА. Насоките оттаму се да се соработува со институциите и да се чека крајот на истрагата. Од ФФМ не кажуваат за колку пари има оштетен буџетот. Очекуваат истрагата да ја утврди точната сума. Не кажуваат ниту кој, освен Младеновска, учествувал во празнењето на сметката на ФФМ. Истражителите кои работат на случајот заедно велат дека успеале да откријат повеќе од 1 милион евра проневерени пари на федерацијата, но тоа е само од проверките на 2018 и 2019 година. Допрва ќе се истражува периодот пред 2017 година, па очекуваат дека сумата значително ќе порасне. Нивниот впечаток е дека ако се земат в предвид сумите, на ФФМ и се случил Боки 13 број 2, алудирајќи на случајот рекет. Од управата за финансиска полиција заедно само кусо потврдија дека и тие работат на финансискиот скандал во ФФМ. Се врши детална проверка и ревизија на целото финансиско работење на ФФМ за неколку минати години. Сметководителката на ФФМ е недостапна за коментар, со оглед на тоа што од ноември не оди на работа, а еден ја побара на домашна адреса. Куќата, која што нејзините колеги ја опишуваат како палата, е со видеонадзор. Портата беше заклучена и иако во дворот беше нејзиниот автомобил и автомобилот за кој нејзините поранешни колеги велат дека е на нејзиниот сопруг, никој не отвори. Во дворот има неколку објекти, а по неколку ѕвонења на домофонот во најблискиот објект забележавме движење, но никој не излезе. Соседите велат дека Младеновска со семејството се доселила пред 10 години и за целиот период семејството не престанало да гради. Постепено во дворот, кој спојува 3 парцели, има површина од 1200 квадратни метри, изградиле 2 куќи, едната само со приземје, а другата понова и помодерна со приземје и кат. Вработените во ФФМ велат дека не е првпат Младеновска да биде дел од голем финансиски скандал. Пред неколку години исто така утврдиле дека недостасува голема сума пари во касата, а откако пријавиле, вработените сведочат дека Младеновска со лисици на рацете ја изнале од федерацијата, поминала и 2 дена во притвор, но за кусо време се вратила на работа.